Со величествен огномет и аудиовизуелен перформанс, како и со богата музичка програма, продолжува вечерва прославата на големиот јубилеј 30 години независна и суверена Македонија. Македонија го одбележува 8 септември, денот на независноста. Централната церемонија пред Собранието во Скопје следи Андријана Лазова. Андријана, пред гостите на свеченоста се обрати дел од државниот врв, кој беа пораките кои што тие ги упатија по повод 3 децении суверена држава. Тања, во моментов е во тек музичкиот дел на централната прослава на Денот на независноста, на која што предходеа говорите на Државниот врв, председателот Пендаровски, премиерот Заев и собраницкиот спикер Талат Џафери. Во говорот, председателот Пендаровски подсети на 8 септември 1991 година, кога граѓаните, вели недвосмислено, кажаа дека се за суверена и независна Македонија. Тој вели дека овие 30 години се можност за да се преиспитаме што направивме и што треба да направиме во иднина. Вели дека независноста на државата се случи во тешки моменти, осамостојувањето се случуваше во геополитички тешки околности. Вели со македонската државност треба сите да се гордееме, бидејќи немаме резервна татковина. Во обраќањето премиерот Заев рече дека најсвет ден во историјата на државата е независност на државата, односно 8 септември. Тој вели дека референдумот во 91 беше храбра, одлучност на граѓаните кои што кажаа да за независност и сувереност. Вели дека денеска Македонија има јасна европска иднина, спомена на позитивните извештаи од Европската унија. Вели дека сега е време откако станавме членка на НАТО и Европската унија да покаже дека е за Западен Балкан, дека западен на местото на Западен Балкан му е во Европската унија. Имаше и видео обраќање и собраницкиот спикер Талат Џафери, кој што исто така потсети на Охридскиот и Преспанскиот договор, но овде предлагам да чуеме дел од обраќањето на сите тројца. Независноста стекната во 91-та е третата и последна фаза на најголемиот национален проект во нашата историја, започнат и развиван преку двата Илиндена. Прашањето од типот зошто денес имаме 450 евра просечна плата, а не 1000, дали бројката на невработени и селени мораше да биде толку висока, или за квалитетот на услугите кои државата ги испорачува на граѓаните се апсолутно легитимни. Но не треба да бегаме од фактот дека тие проблеми и потешкоти го проблематизираат ефектот од владењето на сите политички елити од независноста до денес, но тоа на ниједен начин, повторувам, на ниједен начин не ја подкопува идејата, него негира историскиот императив да имате независна, слободна и конечно и најважно наша собствена држава. На руган ритес да епикурис сон, ни херази еде кендруеш марис, си штет балапатјоешим ме шум сфида, та цилет на мсуан се штет и фитуар ни хер, ну да те thot edhe штет и гарантуар пр гјithмон. Пр кундрази, да те thot се чдо дит е ре është беким дhe се чдо дит е ре është мунци дhe шанс të мсојм ме шум рethasaj се си të jetojm bashk, të mendojm njësoj, të arruajm atë dheun dhe të veprojmë të gjithë bashk dhe të unifikuar në drejtimin e njëjtë, pikërisht ashtu si që pritej prej qytetarëve të përgjithshëm, politikanëve të guximshëm, vizionar të cilët dinë në çdo rast se çka është më e mira për ardhmëri dhe qëndrueshmëri e shtetit. Denes, Северна Македонија има сосема извесна европска иднина, јасна идеја и јасен пат кој вода до подобар живот на сите нејзини граѓани. Работите се менуваат кон подобро. Северна Македонија е граѓанска држава и слободна татковина на сите граѓани и на сите етнички заедници. Општество за сите. Едно, единствено и еднакво. Нашето место во Обединетите нации е кристална и недвосмислена потврда за македонскиот јазик и за македонскиот идентитет.
Македонскиот јазик се користи слободно, секаде, во сите меѓународни институции, активности и настани. Со решетилност ги постигнавме договорот за добро соседство, пријателство и соработка со Бугарија и договорот од Преспа со Грција. И направивме пробив на меѓународен план и реализиравме една од стратешките цели – членството во НАТО. Централната прослава на Денот на независноста започна околу 17 часот овде во центарот на Скопје пред собранието, оној убав дел кој што се случуваше овде денеска околу час и половина беше дефилето каде што продефилираа припадници на полицијата, здравствени работници, спортисти, музичари од Црвениот крст, имаше бројни гости овде, освен државниот врв имаше и амбасадори, членови на дипломатски одкор, но и граѓани кои што предходно беа најавени со сертификат за вакцинација или прележан ковид присуствува овде на безбедна дистанца, сите без маски, да го проследиме овој убав ден, денот на независноста. Прославата се уште трае, како што кажав, сега на ред музичкиот дел, имаше и спектакуларен огномет, се со цел да се одбележи овој голем државен празник 8 септември.